Skandal go trese македонскиот исток. Чоколадни пити направени со намирници собрани од депонија се продавале во маркети во овој дел од земјава и Скопје. Главни во наводници бизнисмени се ЗА од Струмичкото село Јакимово и МК од село Ангелци, општина Василево. Според полицискиот извештај, пролетва жителот на Јакимово намирниците за пити ги собирал од она што било фрлено како храна на виничката депонија. Како илустрација, за само еден ден во наводници слаткарот од Ангелци купил 13 пити црно чоколадо, завиткано во најлонска фолија, тешка 231 килограм, 4 вреки рефус бисквити тешки 68 килограми и 5 вреки рефус чајни колачиња тешки 108 килограми. Срекева несрекеа е дека засега нема пријавено граѓани со нарушено здравје поради консумирање на депониските чоколадни пити. Опасностите се у смислу на појава на диареја, на повраќање, на покачени температури кои што може да бидат со многу тешка клиничка слика. Засега полицијата има доказ за една крупна сделка на купопродажба на спомнатата храна од депонија. Граѓаните се згрозени од ваквиот чин и во наводници успешен бизнис на двајчет од Струмичко. Велат дека треба најостро да се казнат, затоа што во прашање е човековото здравје, а тоа сепак нема цена. Тоа треба казна, ништо друго. Тие луѓе што не го почитува закон. Од тие работи ви ке... Враќаме одма ќе јавиме. За 41 годишниот трговец од Јакимово и сладкарот од Ангелци, виничката полиција поднесе кривична пријава за производство и пуштање во промет на штетни прехранбени и други продукти. Шокантната вистина за продажбата на чоколадните пити од депонија го мобилизира надлежниот инспекторат за контрола на квалитетот на храна што се продава. Надзорот пак на она што се фрла на депониите во овој дел од земјава е подигнат на високо ниво.